Граѓаните сакаа јасно да ги видат, да очекуваат сериозни реформи во сите сегменти на државата. После трагедијата во Кочани се отвори, на жалост, една сериозна тема на нефункционалниот систем и лидерската средба која што ја побара претседателот Филипче беше резултат на тоа, беше резултат на слушање на гласот на граѓаните, дека треба да се седне на иста маса и да се постават одредени цели по кои што, одреден правец во кој што ќе се движи државата. Тоа се во одреден момент реформи, во одреден момент болни резови кои што треба да ги направиме, но сите сме свесни дека тоа мораме да го направиме, се со цел системот да профункционира. Тука не станува апсолутно никаков збор ниту за некое политичко пазарење, ниту за било што кое што е во тој правец, бидејќи јасните сигнали и на нас како партија се дека бараме тотално неселективна правда, дека бараме тотално отварање на сите случаи кои што се во изминатиот период случени и кои што се во интерес на јавноста.